И добър ден, сте още едно видео на EndyGod. Как ще гледате денес, как е снимаме, относно го започнуваме влогът, относно как ще реков от втори до пети сме в Маврово, относно пети са байли одиме за Охрид. Така да, от втори еве до четвърти ке кажам влог Маврово, после от пети веќе почнува влог Охрид, па до десети негде, девети или десети. После се враќаме пак у Маврово, ќе го довршим од Маврово влогот и си идеме во Скопје. И така да немам ништо друго да кажам. Пред малку го снимав тоа видео односно дека ќе идам во Охрид, но со се моментално е 5:50, ја немам заспан уште, така да ќе потребам малце. Ма вали да негде 9 најкасно ќе тргаме. И да, така да ќе снимам се, ќе пробам све да снимам, се гледаме после. И така да, еве сме сега, уште малце ќе тргнеме, се гледаме после. На во место кое што е познато како било Тувана. И така, знам дека ништо не ви сообщив, но за каде бевме ништо не снима буквално, но само ги оставивме работите и поради тоа што трябваше да идеме на Слава. И не снимав некои работи, да, сепак тоа. И во претходниот прилог знам дека имавте некои ствари, поради тоа што сум заборав да снимам и ви објаснив кај сум бил и да. Сеја е околу 6-7 часот валјда. Пред да легнам ке се навам, односно го одивам во год и се гледаме, така да последно се во одјавате. И добро утро! Да, така ви се завидам на EndyGod. Мацо заборев да одјава да кажам, нема врска, така тоа ќе ви се зовидам на Енди канал. Не се гледаме наредна прилика, така да... Браво!